Денеска заедно со директорот на Управата за заштита на културно наследство, со стручната екипа од Националниот конзерваторски центар, сме во посета на Бигорски манастир, сѐ со цел да се запознаеме околу активностите во однос на изградбата на источниот палат и горни палат на овој манастир. Сакам да информирам дека од 2009 година, кога настана опожарувањето, значи, на горниот палат, Министерството за култура, заедно со Владата на Република Македонија, континуирано, значи, издвојува средства за реконструкција на опожарениот дел. И денеска морам да кажам искрено дека сум среќна и душата ми е исполнета од сето она што можев да го видам околу сите оние активности кои што се работеа во изминатиот период. Сето ова што се прави е од огромно непроценливо богатство, кое што ќе остане за иднината на нашата држава, за иднината на нашите генерации, бидејќи во Бигорскиот манастир имаме непроценливо богатство, дали се работи за вредни икони, фреско живопис, книги и така натака, сето сочувано, реставрирано, конзервирано и складирано во овој манастир. Сакам да информирам дека во однос на изградбата на источниот палат, сите активности се завршени. Сега се работи, значи, на горниот палат, каде што надворешниот дел е целосно завршен и внатрешниот, и се работи на одредени делови околу самата орнаментика, дрвената столарија, така да, како што и разговарав и со отец Доситеј и отец Партени, се планира, значи, идната година, негде ова време, да бидат завршени сите активности и, нели, да имаме осветување на овој дел, на целокупниот, нели, комплекс. Исто така сакам да информирам дека Министерството преку владата континуирано издвојува средства и досега имаме издвоено околу 2,5 милиони евра за реконструкција, значи, на горниот палат и на источниот палат. Останува уште за следната година да се издвојат 30 милиони денари, сѐ со цел да сите овие активности во овој период следната година бидат целосно завршени.